Започна асфалтирањето на втората фаза од предвидената реконструкција на експресниот пат Велес-Кадрифаково. По завршувањето на првите 5 километри, стартуваше втората фаза на асфалтирските работи на вторите 9 километри до Лозово. Процените велат дека втората фаза ќе финишира до крајот на септември. По ова ќе започнат активностите на третата, последна фаза од реконструкцијата. Градежните активности се во полна динамика, постојано се работи. Очекувам дека до првата половина на 2016 комплетно ќе биде завршен овој експресен пат. Станува збор за пат 26 километри во вредност од 15 милиони евра. Градоначалниците на околните општини велат дека оваа реконструкција, како и проширувањето на патот, ќе придонесат за побезбедно движење на возилата. Сепак, очекуваат дека истата ќе придонесе и за економско зајакнување на регионот. Од нашата лева страна е тука новата индустриска зона која што владата ни ја дозволи трансформацијата, веќе го имаме и првиот инвеститор, ќе го објавиме за десетина дена. Со овој пат се добива и квалитет на заинтересираност на странските инвеститори за овој дел од оваа индустриска зона. Со изградбата на овој пат, прво патот ќе биде навистина експресен, ќе биде модерен, но ќе биде и безбеден. На овој пат имавме многу црни точки, имаше многу сообраќајни незгоди. Во минатите години многу лица ги загубија животите на овој пат. Веќе нема да има црни точки, ќе има поголема брзина, значи експресен ќе биде патот и што е најбитно ќе биде, значи, сигурен пат. Од Министерството за транспорт и врски, како и од Агенцијата за државни патишта, најавија дека веќе се потпишуваат договорите за изградба на пет нови регионални патни правци. Веќе се потпишани за Маврово, Ново Село, Маврово, Битола, Ресен, Буково, Тетово, Бреница, Чегране, онда Николич, Дојран и Мокрино, Смоларе. Се продолжуваат работите на поставување на нова сигнализација. Моментално поставивме околу 560 километри нова сообраќајна сигнализација, вертикална и хоризонтална. Се осветлуваат 12 клучки, веќе е потпишан договор, за шест веќе се потпишува договор, ќе бидат, значи, во наредниот месец ќе почнат работа и за тие шест клучки, значи севкупно 18 клучки. Континуирано се работи на 46 локални патишта во земјава. 15 од нив се комплетно готови. На дваесетина се работи во моментов. До крајот на годината ќе бидат реконструирани сите предвидени во програмата за работа.